почитувани. За голем број граѓани на Општина Струмица, очекувањата за решавање на нивните комунални проблеми, опфатени со програмата на градоначалникот за 2011 година, ќе останат само пуста желба. Во големата новогодишна торба, одветени, а не реализирани проекти за 2011 година, Заев покрај градот не ги заборави ниту населените места. Ајде да го подсетиме за дел од проектите кои треба да ги реализира до крајот на оваа година. Детско игралиште во Добрејци. Реновирање на домот во Велюса со таван и пот. Надворешно уредување пред домот во Костурино. Изградба на јавен тоалет во Велюса. Осветлување на игралиштето во Свидовица. Почитувани, очигледно е дека во 2011 година Општина Струмица ќе биде препознатлива по големите празни ветувања на градоначалникот, кој ќе одржи една добра лекција, како тие не се исполнуваат и дека не ги дели граѓаните на ваши и наши, кога е во прашање неисполнувањето на ветувањата. Господине Заев, за нереализираните проекти обично барате вина кај некој друг. Се надеваме дека тоа нема да биде владата на Република Македонија, некој министер или Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ. Ви благодарам.